ВМРО ДПМН е нема да учествуваат во формирање на Комисија за национално помирување. Со закон бараат амнестија за сите инволвирани во настаните од 27 април. Власта сега со најави за некакви комисии или форуми во собранието за наводна правда не прави ништо друго, освен обид за замајување на јавноста и обид за селективна правда, што во суштина е неправда. ВМРО ДПМН нема да учествува во комисии кои треба да обезбедат селективна слобода само за оние кои што учествува во гласањето за потреба за уставни измени, произлезени од договорот со Грција. Премиерот денес уште еднаш ги повика опозицијските пратеници да учествуваат во процесот на национално помирување. Негираше дека формирањето на ваква комисија е мешање во работата на правосудните органи. Неколку пати споменав, дури повикав на помирување во и национално обединување во парламентот, потенцирав и повторно потенцирам. Немаме намера да се мешаме во судските правосудните органи генерално. Собраниот има своја надлежност и овде преку вакви тела кои што се предложени, еве прифатени од наша страна, можеме да го најдеме начинот, методот, чекорите по кои што ќе чекориме кон ова помирување, кон ова простување. Потпредседателката на собранието пак вчера индиректно најави дека за помирувањето ќе се бара модел применет во други држави. Преку консултација на добри практики како тоа се правело и како се прави. Имајќи во предвид дека многу други држави во Европската Унија и особено на овие бивши ју простори и текако работат на прашањето на помирувањето, имајќи во предвид дека и се постконфликтни обштества и на вистина ни треба една симбиоза околу овие наднационални интереси на Република Македонија. Пратеникот Зијадин Села, кој беше повреден во настаните од 27 април, вели дека целиот процес е нејасен и неприфатлив. Се национално помирување, отварање на внатрешен договор помеѓу албанците и македонците, да, тоа е прифатливо за нас. А да формираме комисии, целото собрание да се ангажира заради некои личности кои се огрешиле пред законот, мислам дека тоа не вреди ни да се отвара како тема. На денешната координација во собранието на која не се појавиле ВМРО ДПМН е договорено собранискиот спикер Талат Џафери да го води процесот на формирање на најавената комисија. Заклучено е дека работно тело без опозицијската партија не би имало никаква смисла. Оттаму и Џафери и пратениците од мнозинството ќе се обидат до крајот на неделава да ги убедат своите колеги да учествуваат во процесот на помирување. Основа ќе биде писмото од 8 на пратеници од опозицијата кои гласаа за уставни измени, а во кое бараат формирање на вакво собраниско тело. Се очекува Џафери до крајот на неделава да свика друга координација.